Македонската естрада се собра на свадба во Битола. Во Битола се случи голема македонска свадба на која се собраа повеќе познати имиња од македонската естрада, а Среќниот младоженец беше првиот човек на една од најуспешните македонски продукциски куќи, Горила Продукција. Пере Нокаут, Владко Лозановски, Димитар Андоновски, Тиана, Тамара и уште многу други познати имиња присуствуваа на големата свадба кај Васко Павлевски. Васко Павлевски заплови во брачните води и ја официализира љубовната врска со неговата сакана Екатерина, која е исто така од Битола. Познатите македонски пејачи присуствуваа со своите понежни половини, како Димитар со прилепчанката Христина, Пере со својата сакана Јована, Владко со својата девојка Савка. Од венчавката на јубавите спомени ќе се паметат за секогаш, а ние им посакуваме многу љубов на Васко и Екатерина во заедничкиот живот.